а сигурен сум дека Македонците кои што живеат во Србија и Црна Гора и Македонците кои што чинат значаен елемент во Јужнобанатскиот округ се еден конструктивен елемент кој што си го чува јазикот, културата, традицијата, а од друга страна гради пријателство и сожителство во средината во која што живее. Дозволете ми и една реченица на српски за нашите извонредни домаќини, господина predsednika opštine, gospođe direktore, svim prijateljima iz Srbije i građana Vršca koji su ovde. Zahvaljujem što ste došli, učinili ste nam veliku čast i pozivam vas da provedete prijatne trenutke sa nama.